Зоран Заев единствено што знае е да измислува и ветува, без да оствари ништо од тоа. Празните ветувања кои не се остваруваат, народот ги знае како шарени лаги. Зоран Заев нема кредибилитет. Тој од 2002 година дава лажни ветувања на избори, а од тоа остануваат само празни зборови. Таму каде што тој е власт и од него зависи реализацијата. Само да потсетиме на една од најголемите лаги кои Зоран Заев ги кажа. Имено, тој вети дека ќе отвори три индустриски области со минимум 30 нови фабрики, минимум 300 нови производствени погони, минимум 3000 нови работни места за третиот мандат кој, како што гледаме, го потроши. Вети и безочно излажа. Мандатот му истекува, а од трите индустриски области нема ништо. Денес, индустриската зона Сачио, која можете да ја видите на оваа фотографија, е само една празна ливада каде е обрасното со трева и грмушки. Зоран Заев, ова е човекот за кој денеска зборуваме. Зарем ти си нашол да ветуваш проекти за Македонија? Граѓаните на Струмица најдобро ги знаат твоите лаги. Кредибилитетот го изгуби, а и времето ти истекува. Поразот на изборите ќе биде твојата најголема казна која ќе ја доживееш од народот.